Цивил Центар за Слобода спроведува континуиран мониторинг на обштествено-политичките состојби со изборен контекст. Од почетокот на годинава, 20-тина луѓе се распоредени низ целата држава и наблюдуваат состојбата со распишувањето на изборите во август. Тој мониторинг се интензивира, а се разбира со почетокот на предизборната кампања предвидена со изборниот законник. Тоа се става во цел капацитет организацијата и работи секојдневно на овие теми, односно на изборниот мониторинг. Цивил акредитира 191 наблюдувач на овие избори, кои ќе бидат акредитирани од Државната изборна комисија. Меѓутоа, соодветно на методологиите на Цивил, кои се уникатни и кои се комплементарни на другите невладини организации и наблюдувачки мисии, ќе соработува блиску секојдневно и во теке таа соработка со граѓанските новинарки и новинари, како и со соработниците и дописниците на Цивил медија во медиумската платформа на Цивил. Овој проект, поточно програма за наблюдување на Цивил, е овозможена од повеќе донатори, пред се од Германското министерство за надворешни работи во рамките на германската соработка, понатаму од National Endowment for Democracy, а специфично поврзано со изборниот мониторинг, имаме грантови од Швајцарската амбасада, како и од програмата за граѓанско учество при на USAID. Тоа е во принцип една програма со која Цивил се занимава од 2008 година и која опфаќа повеќе аспекти кои се однесуваат пред се на гласачкото право. Цивил како организација за човекови права и слободи се занимава со оваа област токму од позиција на човековите права и се разбира ги опфаќа сите аспекти кои се поврзани со изборниот процес од позиција на граѓанинот, односно граѓанката.